Главна причина за случување на сообраќајни незгоди со тешки и смртни последици е алкохолот. Тој се наоѓа на второ место за предизвикување несреќи веднаш по неприлагодената брзина на движење. Полицијата со превентивни акции ја подига свеста кај возачите за неконзумирање алкохол за време на возање. Анализите покажуваат дека во таквите случаеви каде што имаме возачи кои што учествуваат во сообраќајни незгоди, тие завршуваат со смртни последици или со потешки последици. Тоа е резултат на тоа што возачите кои се подејствува на алкохол, со самото присуство на алкохолот во организмот имаат намалено време на реакција, намалено време на перцепција, доаѓа до нестабилност на возилото, тоа е обично поврзано со неприлагодена брзина на возилата, а како резултат на тоа доаѓа или до излетување на возилата или до поголеми удари, подеј ненавремено сопирање на возилото, а од друга страна тоа е резултат доведува до потешки последици или до смрт. Полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај акцијата ја прави непосредно пред одржување на градскиот панаѓур, при што апелот е и за младите да не возат под дејство на алкохол, бидејќи за жал во последно време тие ја зголемуваат бројката во црните полициски билтени. Една од честите причини поради која се случуваат сообраќајни незгоди се и неосветлените трактори и земјоделски машини. По постојаната сообраќајна незгода кај Чешиново, која беше токму од ваква причина и во која беа повредени 9 лица, полицијата повторно со апел до возачите на трактори да не учествуваат на пат за време на вечерните часови ако не се осветлени, бидејќи возачите не можат на време да ги воочат, ниту да ја намалат брзината и удираат во нив. Контролите на оваа категорија на возила се зачестени од страна на полицијата.